Русија ја нападна Украина. Рано утринава сирените ја најавија офанзивата на руските воени сили. Кратко по првите експлозии на украинска територија, председателот Зеленски прогласи воена состојба. Ги повика сите подготвени граѓани да ја бранат земјата, а однесувањето на Русија го спореди со постапките на нацистичка Германија. Ја важам што вона не е едина. We are issuing arms, defensive weapons to all those capable of defending our sovereignty. Each citizen of Ukraine will decide the future of our people. Anyone with military experience who is able to join the defense of Ukraine must report. Официјален Кремљ најави дека операцијата ќе трае додека е потребно, односно додека не биде разоружена украинската војска. Рускиот председател се закани на оние кои ќе се обидат да ја одбранат Украина. Кто бы не пытался помешать нам, а тем более создать угрозы для нашей страны, для нашего народа, должны знать, что ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались. Мы готовы к любому развитию событий. Двете земји објавија дека убиле војници за време на нападите и одбраната. Снимките од Украина покажуваат дека загинати се и цивили. Уште рано утринава жителите го напуштија Киев. Колони возила излегуваа од украинската престолнина. Своите домови ги напуштаат и луѓето каде паднаа руските проектили. At 5 o'clock some colleague called me and say war started and we with wife decide put all our things in the Lviv and come back here. War? Total war. As I when I arrived from Lviv I understand that in the Lviv some I don't know how this in English but we. Ukraine supposed to be not just only made it to be free with the help of America, with the help of England, but Russia need to pay all economic consequences that we got during all this. Првичните извештаи за жртви се непотврдени, но според различни извори загинати се десетици цивили и 50 војници. Зоран Јаневски, Сител телевизија.